Ракометарите на Радовиш со убедливи 48-24 триумфираа над Јехо на домашен терен во рамки на 12-тото коло од плејофот на Првата ракометна лига, со што Радовишани прават сега чекор напред кон потврдување на второто место кое води кон баражот за можен влез во Суперлигата. По натпреварот изјава за телевизија М-нет даде младиот ракометар Костадин Ѓоргиев, кој беше задоволен од одиграното. Добра игра изигравме со мојот тим, пред се тимска, имавме сите добра минутажа, сите дававме се од себе, се познава и по резултатот и сега сме се поблиску и поблиску до баражот. Пред Радовишани останува уште два натпревари. Во следното коло ќе гостуваат кај Драчево во Скопје, а тоа за нив ќе биде незгодно гостување, а пак во последното коло ќе играат дома против Енерџијата шампион. Нивниот конкурент за второто место, екипата на Младост од Богданци, ќе гостува во Велес кај непоразениот лидер Бесинов, а пак во последното коло ќе играат дома против Македонија Ѓорче Петров.